Посредникот на Обединетите нации во разговорите меѓу Македонија и Грција за спорот за името, Метју Нимиц, денеска во Њу Йорк се среќава со претставниците на двете земји, Зоран Јолевски и Адамтиос Василакис. Ова е прва средба што Нимиц ја закажа по речиси една година. Целта на состанокот е да се овозможи двете страни да ги презентираат меѓусебно и пред амбасадорот Нимиц позициите на нивните влади, притоа водејќи сметка за разликите меѓу нив. Исто така, средбата е можност да се види дали постојат области кои треба понатаму да се истражуваат, како и да се одредат натамошните чекори во процесот, чија крајна цел е да се дојде до брзо решение за спорот со името, стои во соопштението од Канцеларијата на Обединетите нации. Претседателот Ѓорѓи Иванов од Прага порача дека Македонија очекува конструктивна средба на медијаторот со преговарачите. Македонија во процесот што се води во рамките на Обединетите нации секогаш била конструктивна и така приоѓала на сите прилози и сугестии и особено го почитувала мислењето на посредникот Метју Нимиц. Македонскиот претставник ќе ги пренесе ставовите на државниот врв. Ние навистина очекуваме овој дводецениски спор да има разрешница, бидејќи поради него ние сме блокирани за членството во НАТО и Европската Унија, изјави претседателот Иванов.